За ваквото синоќешно дивење на плоштадот, несовесниот граѓанин со Бентли автомобилот си доби казна од само 45 евра. Ваквата санкција предизвика големо незадоволство кај граѓаните кои сметаат дека е премала, со оглед на бројните прекршоци и тоа што возачот доведе животи во опасност. По бурните реакции согласи министерот за внатрешни работи кој го осуди случајот, најавувајќи поригорозни казни. Ако ме прашате дали е доволна казната, не е доволна. Сепак, тука треба да се размислува за измени во законот, за вакви исклучителни случаи да има предвидено казни кои што би биле подратишни. Поголема казна за рачиновецот со Бентлито најави градоначалникот Чилегов. Она што е како глоба изречена не значи дека тука запира постапката, бидејќи има и сериозни елементи на сторено кривично дело за грозување на безбедноста во сообраќајот. Граѓаните што денеска ги затекнавме на плоштадот се шокирани од однесувањето на несовесниот возач, бараат построги санкции за ваквите девијантни појави кои може и да загроза нечи живот бидат се поретки. Мане у затвор со него, да се опамети. Да влего тука е мои дечиња внуци, сега е влези со кола тука, кај има тоа. Тоа е некултура, нецивилизираност, една, мислам, крајно безобразлук. Јас не можам да сватам како поседува тој возачка дозвола, влегува во пешачка зона. Тоа не е човечко. Треба да се почитува човечкиот живот. Па мислам дека тоа е недозволиво такво нешто да се случува и мислам дека преблага беше казната што му беше изречена. Плоштадот има неколку влезе и тие не се постојано заштитени, особено тој од страната на кејот, каде што поради постојано движење на возила речиси на секои 2 метри е пропаднат плочникот, а просторот помеѓу кафулињата наликува на паркинг. Знакот вели дека на кејот смеат да влегуваат само возила со одобрени од град Скопје, но сепак столбот не функционира, па на шеталиштето си вози кој сака. Градоначалникот Чилегов информираше дека веќе од следниот месец ќе се реконструира плочникот на кејот. Со самиот почеток на градежни работи ќе се стави и крај на дивото возење на тоа место.